Здраво, дечки, и добре дојдовте у ново видео. Денеска сме со... Кај си, бе? Кај сте? Бра, да, знаете ли кое видео е денес? Овој го открстивме тамбуре, пошто имаше рима на куре. Бре, многу си досаден. Идеме на тераса. Денес е тераса влог. Тераса шлог. Тераса. Пак е плава сликата, ти јебам. Ја месте. Е, знаеш, пошто не ми даја да влогам со телефон. А сакав да влогам со телефон. Не може. И сега со апарати сталак влогам. Не може. Со сталак влогам. Не може. Може. Менил фокус си го ставил, море пичко. Е, ти го авто. Е, фала Богу. И сега идеме да се прошетаме. Даре. Е, да, морам да кажам, ќе искача нова песна. Даре го крадеше битот. Не, ја му се понудив да му направам. Не, ќе крадеме, брат, од такси ја слушав, си правев фристајл на нејзе, профи. Лаже, значи, кога јас сум украл нешто? Значи, не крадам, не, не ме смеј. Ама он ми предложи, вика, има еден бит, Рашко. Ај, чу, тие си отидов. Е, уште две. Даре конечно 100 години, значи, се реши да ми биде на видео и се пресрами од тоа, пошто другарите у мало го заебаваат, пошто се дружи со јутубери. И 20, 21. Џанаци, кај сте, бе, џанаци? Не мора да ми го уништи контентот на видеото, мрачен. А, знаеш дека нешто е погрешно. Знам ова. Аха. Интересно тебе да те снимам. И, Даре, што ќе им кажеш на другарчињата дека се дружиш со јутубери? Јас сакам да се дружам со Марко Марковиќ, со Филип Карамфиловски и со останатите јутубери, за да бидам многу познат и деца да ме и А другарчињата од мало нема да те тепаат? И И нешто да ви кажам. Ајде да го одјавиме, ајде да го одјавиме видеото како Марко Марковиќ. И, дечки, фала ви многу што го гледавте видео. И, дечки, нема многу долго да го ликувам. Не, да врати ми ја камера.